Почитувани, добредојдовте во најновото издание на Патот до успехот. Ве поздравувам од овде од Широк сокак во Битола. Имам чест да ви ја представам приказната на доајенот на македонското на битолското глумиште Јоана Поповска. Богата биографија и исклучителна кариера. Незината приказна во два дела на телевизија 24. Јас сум Мишко Иванов, ве поканувам да останете со нас и да го проследите првиот дел од приказната со Јоана Поповска. Добар ден, моја почитување, како сте? Добро. Добро, Мишко. Благодарам. Уште еднаш. Благодарам. Драго ми е што прифатите да бидете дел од Патот до успехот и тоа овде во вашата родна Битола. Благодарам и јас што ме поканивте и што ми дојдовте до. Имате многу богата биографија. Влегуваме овде и отвараме вашата приказна. Погадите. Благодарам. Ќе прошетам по широк сока, а на дембел чаршија кафе ке се напија. Младост мило ке си... Господја Поповска, драго ми уште еднаш што сте дел од овој сериал Патот до успехот. Една импресивна кариера, една богата биографија зад вас. Добро дојдовте во Патот до успехот. Добре ве најдов, Мишко, со задоволство. Ја примив поканата. Бидејќи вашата телевизија ја почитувам многу, со се што имате во неја и со сета објективност која е се разбира. Така да уште еднаш, навистина ми е многу мило, што еве, ќе остане, може би, тие емисии остануваат за еден успех, еден живот на еден човек кој оставил траги за себе си, да не речам историја на македонската култура. Така е, ви благодарам во секој случај. Ви враќам назад во времето, далечната 43-та, родена битолченка. Немам потреба јас многу да зборувам за да не звучи како клише, мислам дека е подобро вие да ја раскажете вашата приказна, која е Јоана Поповска. Родена битолченка, таа далечна 43-та година. Од семејство скромно градско. Мојот татко беше еден од доајените на битолскиот театар. Заправо на театарот во Македонија, ако сакате така. Тие го формираа, тој беше по професија уметник, фотограф, но, бидејќи беа такви времињата, го повикаја и тој отиде, откажа се, си напушти својато ателје и отиде во театар. Судбината ме натера да и љубовта која ја имав од својот татко, како едно дете, без родител, ме водеше секаде, ме водеше најмногу во театар, за да не ме остави сама. Со еден збор да му бидам пред очите, како велат. То беше Коста Джековски, познат во Битола како Джеки, а познат и во сите театри во цела Македонија тогаш. Прекрасна личност, голем татко и одличен актер. Ме воспита така како што ме воспита. Јас сум многу благодарна и од една страна, ако некогаш си помислам, па зошто баш театарот? Не, никогаш не си помислив така, зашто навистина не сум од децата кои тргнаа по стапките на родителите заради тоа што тие се актери. И така натаму, како што сега се случува. Не, јас сум дете кое израснав таму со моите и други родители заправо, кои беа Ацо Стефановски, Димче Стефановски, големите актери на македонското глумиште.
Инако моите потекнуваат од Битола, мојот прадедо од Крушево, така по татко сум Морено, по мајка сум Хрисохо и мојата баба била грчка учителка во тоа време во Крушево. Но судбината не носи овде, ги носи овде, се разбира, и печалбата, а и она која го доживувале, се разбира, бидејќи се им било во тоа за време на војната били интернирани, така да повеќето од фамилијата завршува во Грција. Така да моите родни ми се таму, и за моја среќа, како втора мајка ми доаѓа од Грција, жената која навистина во годините кога најмногу ми требаше родител, иако мојата баба беше, се грижеше за мене, сепак ја замени мојата мајка. Вие останавте без мајка на... Да, некаде на неполни 7 години. Бевте единствено дете? Бев единствено дете. А затоа велите ме носеше татко ми постојано? Да, бев единствено дете, сега имам две сестрички, со втората мајка, со кои се гордеам, и тие ми се најважните во животот, заедно со мојето семејство. Да не должам, значи, некаде од 5 годишна возраст стапнав на сцената, кога статирав, кога се правеа тие битови драми и така натаму, за некаде на 12-тата, 13-тата година веќе да влезам во представите Молиер, па не знам, се што имаше на репертуар си го најдов своето место како дете на 13 години, 14. Тука ги паметам Лето на 17-та кукла, па Етида за 5 прсти. И како некаде, значи на колку бев, 15-ти на години, се формира во театарот една младинска сцена. Во таа младинска сцена често игра во тие представи, и така ја добив една прва улога, што ми е многу значајна, се разбира, за почеток и за тие години, во Шарената топка, како Гаша. И потоа веќе на своите 18 години, не туку на 16 години, моите професори го почитуваја тоа што го правев, без многу солидна ученичка, и покрив тоа што настапував на приредбите во школото, во гимназијата, јас работев и во театарот. Така на својата 16-та година влегувам како професионалец, со тоа што после тоа приватно ги давам, вонредно ги давам своите испити, ги завршувам, запишувам факултет. Мојот директор во тоа време, кој почина многу рано, беше скоро само една година го водеше театарот Душан Наумовски, сакаше да ме прати во Нови Сад, со тоа што јас ке бидам таму, дури во присуство на мојата баба, која ке се грижи за мене. До таа мера, толку ми помагаја и толку сакаја да бидам безбедна на некој начин. Моите не се согласија, сепак им се чинеше дека тоа е далеко да го одвојат своето дете. Јас не отидов и продолжив да ја правам својата кариера и не желам, заради тоа што она што сакав како образование го постигнав, заради моја наобразба, заради моја сатисфакција, но за театарската школа мене ми беа професори од Загреб, од Лјубљана, од Белград, врвните во тоа време режисери работеа во Битолскиот народен театар. Така да, после тоа, по некоја година, тие беа повозрасни од мене режисерите кои излегуа како генерација, некој од Лјубљана, Белград, Загреб, тие беа со мене ги направија дипломските представи. Најубавото нешто кое ми се случуваше во тоа време беше тоа што јас ги играв улогите кои што беа на моја возраст. Така што секогаш се играв себе си, и ги играв годините кои што на вистина ми лежеа, и улогите во тоа време. Но направив многу, значи играв, тие работеа од
домашната драматургия, се работеше Шекспир, се работеше многу, античката драма се работеше многу, современата почна да се работи и велам, моите професори беа тие луѓе кои, тие врвни режисери кои доаѓаа од пошироките простори на Југославија. Ајде, на спијање, јунаци. Време е. Слушајте, ја мајка ви. А утре ќе ви донесам леблеби и суво грозје. Ајде. Ајде. Каков празник е утре, мамо? Замолчи. Утре не е празник. Чувај ги нив. Ако те патат турците, откажи се од мене. Речи, не рани мајко. Што сакаш? Само тие да останат. Кому не оставаш домакине? На Македонија. Да направам еден мал рекапитулар неверојатен. На 13 години Молиер, на 16 години прво вработување. Вие денес, ако прашате дете на 13 години, јас не знам дали Ацо Шопов знае кој е, а не да биде дел од некаков Молиер. Така е, така е. За среќа моја, вика, што можам да го кажам тоа, да се пофалам со тоа и да се радувам на тие моменти. После тоа, многу млада, значи, почнав, мојата прва представа беше кога жената е нема. Тоа беше прв мој настав, така званично како професионалец се разбира, која беше со многу голема тежина. И играв со мојот татко, за среќа, на сцената. Бев потоа многу пати. Во мојата кариера изиграв, да речеме, од битовата драма, бидејќи на неколку години се повторува представите за да се одржат и како лектира се разбира и како традиција. Па три пати ја играв Симка во Печалбари, па три пати ја играв Бегалка, Ленче и така натаму. Основно и средно завршувате овде, факултет, да. Споменавте факултет за... Вишата академија, за македонски и српско-хрватски, тогаш имаше група и јас тоа завршив. И паралелно си... Паралелно работев. Да, да, да. Покрај тоа што правев кариера, јас многу млада се омажив и станав мајка на 19 години. Во меѓувреме гледав две дечина, кои се сега прекрасни. Синот ми е стоматолог, керката ми е архитект, кои сега имаат свој дечина, а јас три внуци, кои никој не ме наследи нито, и не сакав да го направат тоа. Зашто? Прво не пројавија желба. Гледајќи ме, веројатно мене, бидејќи бев повеќе одсутна, отколку присутна дома. А за да ги завршам и домашните работи, да ја завршам и она што ме очекува, јас бев по 15-16 часови во театар, на тие даски, како рековте, живот што значат. Во едни ненормални услови, во стар театар, за кој што жалам, премногу жалам. Зашто на вистина не дека таму почнав, туку тој театар беше единствен од три или четири во Југославија кои ги имаше. Требаше, на вистина, може би таа зграда внатре немаше услови, но како салон за публика, тоа беше единствено. Оној театар кој го има, да речеме, Загреб, кој го има Сараево, со ложи, со балкони, со сите на вистина театарски амбиент кој може и треба да го задржат, барем на внатрешната страна, а потоа надвор нека праве што сака. Но времењата беа такви кога некои луѓе кои не знае, воопшто не се грижеа за културата и кои не знае што е тоа театар, тие си дозволија преку ноќи, кога никој не гледаме, кога спиеме, да го срушат. И покрај сите интервенции кои ги правевме, да не се сруши. Но кога, тоа го стори. Кога заминувате за Скопје, бидејќи еден значаен дел од кариерата, вие поминувате и во Скопје? Да. 76-7 заминувам за Скопје. Пред тоа имав покани, бидејќи работев
и на филмовите, кои во тоа време се снимаја, и на најмногу на телевизијата македонска, каде со мене почна. Првата телевизиска драма почна тогаш, уште по земјотресот, кога беа во бараките горе. Беше сместена телевизијата. Првата драма тогаш ја снимив. Се снимаја по цела недела, па цела ноќ. Оставив зад себе сигурно едно 100-120-39 драми. Оставив серии, дечки, серии, детски серии, потоа образовни, емисии кои одат како мали филмови. Но, за жал, таа традиција веќе ја нема, за жал, викам, па барем понекојаш посакувам многу да, да може да ги, да ги пуштаат барем. Тие деца кои сега растат, тие се многу и поучни, и лектири им беа. Мама, само ние ќе живееме во оваа куќа? Да, сине. Засека, а па тоа може би ќе дојде и некој друг. А пругата по која одат возовите, има крај? Некоја има, некоја не. Добро, што ти текна сега тоа, а? А мора да има, инаку не може. Има, што ти така сакаш. Ајде спи. А мисир кој карме се на другиот крај, затоа мора да има. Добро, сине. Сега спи, веќе е доцна. Утре ќе поразговараме со тате. Среден од возовите што одат на другиот крај, ќе одиме да ќе посетиме мисирко, Калин и другите другарчина. Добро? Ајде, само да мине уште ова ноќе. Колку е толка ноќта? До утрото. А кога ќе дојде утрото? Утрото си не е најбрзо од се на светот. Треба само да ги затвориш очињата. Ете вака. И утрото е пред тебе. После земјотресот, На покана на Ристе Стефановски, кој тогаш беше директор на Драмски театар, бев со сите договори кои следеа, да бидам нивни актер и да се сместам таму. Моите колеги со голема благодарност, кои сега веќе се починати, и двајцата, и Дарко Дамевски, и Вукан Диневски, ја дадоа својата поддршка, дури едниот и станот го ослободи негов, па јас ке почекам, важно е таа да дојде. Ми дадоа сите услови, договорот така подпишан го оставив и може би се уште, иако поминаа многу години од тогаш, Ристе Стефановски понекогаш ми е лут. Но тоа е тоа што е. Не можев да се решам, иако повеќето од времето од работата ја користев да бидам во Скопје затоа што снимав многу, сепак се плашев да не го растурам семејството. Не знам зошто, може би годините не бев така зрела за да можам да речам, па сега ќе пресечам. Не, зашто сето тоа се разбира можеше да повлече и други последици. За среќа изиграв доста представи таму и работев со господинот Илија Милчин, кој ми беше еден од професорите, кој многу го почитував, тој мене исто почитуваше и ме сакаше како актер многу. Така да, бев со Петре Прличком, беше Кастаров, потоа од помладите беа Љупка Џундева, која навистина ми беше и денес ми е голема пријателка. Најдов на многу прекрасни луѓе, беше Бранко Ставрев и така натаму. Си го најдов своето место, многу убаво. И најмногу од се, морам да кажам дека најголемото задоволство покрај сето тоа што го правев со моите колеги, како еден Душко Костовски, Анче Джамбазова и другите, да не се навреди некој, но Ристо Шишков беше мојот омилен актер, јас бев неговата омилена актерка. Тој беше првиот човек кој што со широки раце ме прими, сакаше да игра со мене, изиграв со него неколку представи. Еден Иванов беше незаборавен,
кога еден монолог на Елена, кога вика, кога го има тој диалог, па ќе читаме, ќе седиме цели ноки и така натаму. Плачеше тој, наместо да плачам јас. Беше еруптивен, беше тако како што сите го знаеме, но за мене ќе остане во големо сеќавање и викаше, епа не можам, епа не можам. Епа не плачи, викам, ако не можеш. Ти не треба да плачиш ме, треба да ме слушаш. Беше многу голем емотивец, многу го сакав, за жал заврши така како што заврши, но јас сум горда, што пак ја носам неговата награда на Ристо Шишков фестивалот. На машките папокот им се сече со секира, а ако биде женско, со срп. И за побивање ништо да не спремаш, ни пелени, ни повој. Некој многу што спрема, а живо дете враце не крена. И која ќе окладиш детето в постела, секира, жарија и вода и оттаде и одаде. И три пати ќе си кажеш околу креветот. Поминав меѓу две секири не се пресеков, поминав меѓу два огна не се изгорев, поминав меѓу две води не се удавив. За да не те фаќаат навите, вие се многу лоши за леунките. А пелените не чини да ги оставиш надвор да ти ги зајде сонцето. И леунка до 6 недели надвор да не излегуваш, оти до 6 недели гробот ти отворе. А за зарек ќе туриш малку војца во пајнца. И во пајнцата уште три лајчина и три жарчина. И ќе измиеш три прага од куќата со таа вода. Со таа вода ќе му ги измиеш градињата на детето и да му туриш малку во устето. Ето! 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 Ангеле, това го погоди куршум. Море, каков куршум, бре? Од каде куршум? Чиј куршум? Некаде, не, 95-та година, пред тоа беше и војната со Сараево, случките ги знаете, многу наши, мои колеги, седеа на по мостовите и секаде по улиците, рецитираа во знак на протест. Оти животот беше таков, кога никој во културата немаше, не се двоеше, како сега, не партиски, не никако, никако. Но во поддршка на она што се случува, јас во еден момент, просто како во знак на протест, да го напуштам театарот и тоа го сторив. Може би многу работи во животот и ако сум по природа мирна, така не многу избувнувам, се разбира не секогаш, но знам да премолчам. Тогаш отидов во пензија. Во Побарав, пензија? Да. На своите 47 години, мислам дека сум најмладиот пензионер во културата. Се кајате денес? Не. Не? Не, воопшто не се кајам за тоа. Зашто ја знаев дека она што го сакам, пак ќе го работам. И го работев. Овој... На моето место, тогаш дозволив со моето одење да можат да примат еден млад човек. Зошто да не? Кога можам тоа да го сторам. Па мислам дека последна година и така нешто влезе Никола Рездановски, кој ми е омилениот актер, се разбира, и со кого имав чест и да играм. Одлична замена. Супер, да, одлично ваш. Се вратив Битола, бидејќи семејството реши да остани во Битола, односно да се врати, бидејќи моите деца таму веќе дипломираја, се разбира, но полека, синот се врати. Сопругот во тоа време малку покасно се разболе. Сакав да бидам присутна, сакав да бидам повеќе тука, со нив, да ја споделам и тагата и радоста, се разбира. Така што, кога се вратив, единствено што... од многу работи кои ми ги кажуваше и за кои мечтаеше и нашиот Благоја Стефановски, еден од најдобрите и ми се чини дека никој повеќе не го замени во однос на менаджирањето на театар, рече дека јас едвај чекав да се вратиш. И, да, ни требаш. Така што влегов, и кога влегов, мислев дека влегувам во машина за мелење месо. Вие знаете што значи во тоа време
да дојдите од таму и да имате на репертуар 13 представи. 13. Го правев тоа до... Па доста, бога ми, не знам колку години. Но, ако ги извадам тие години, овие 10 години назад, дојде еден човек, за мене неуспешен пејач, оперски певач, без никакво образложение, ми ги избриша сите представи од репертуар, без да ми каже ветерам или не сте пожелни повеќе и така натам. Без никакво образложение? Не, никакво. Никакво, едноставно ги симнаа представите од репертуарот, што значише трагедија за еден театар кој што има едни... ги имаше од сите жанрови, имаше толку многу, што мислам дека сега нема 13 представи на репертуар никој театар. Така што беше жално, беше ме повредија, едноставно бев многу повредена. Целно го направија, намерно го направија? Намерно, да. Знаја кој е Јоана Поповска, да. И убедена сум дека тоа не се случи на дигање на телефон од некој кој се, да речиме, сегашната, односно досегашната влада, министерства и така натаму, од партијата, бидејќи не им припаѓав никогаш и немав намера никогаш да им припаѓам. Јас припаѓав само на театарот, мечтам за таа... Јас сум юносталгична, морам тоа да го кажам. Бидејќи... Ке ме прашувам за тоа. Ке ме прашате, да, и ке ви одговорам, се разбира. Сум, тоа не го кријам. Така што некои луѓе кои ништо не направија во културата, дојдоа на министерски позиции, дојдоа на позиции на, не знам, премиери и се, и се што... Денес актуелни си градоначалници имате по Скопје, па и овде. Градоначалникот ни е колега, за жал. Така да можеа нешто да сопрат, можеа да кажат, можеа се разбира да... наеднаш да реагираат, но ми се чини дека таа клапа беше комплетна, така што не, не, прво мислам дека тоа за мене колку е тажно, колку јас го чувствувам така и колку бев повредена, мислам дека тие треба да се срамат. Во тоа време не останаш тампа од Лјубљана, од Загреб, Белград, Сараево, кој пишува за тоа дека во Битола се случи, го цитирам од Словенија надписот, кој беше заправо тоа кој излезе во штампа, вели најголемата вулгарност во последните години кое се има случено, тоа е терањето на, или бркањето, како сакате, или одстранувањето по-културно на Јоана Поповска од Народниот театар. Дека им служи на чест. Јас мислам дека тие треба да се срамат, се разбира. Така што... Скарани сме со срамот, изминатиот период. Но да, тие, јас мислам дека ова гарнитура немаше ниту срам, ниту перде, како велиме ние по битолски. А еве што ќе следите во продолжениот патот до успехот. Најголемата радост за таа юносталгија што викате, Тито, другарот Тито, спиеше две соби понатака од мене. Јас тоа покасно го разбрав, бидејќи немаше никакво обезбедување, немаше ништо. Еден човек шеташе и така. После кога ми каже, беше, не знаев што треба да направам од радост. Колку бев среќна, можете да замислите. Останете со нас.
Јоана Поповска, доаѓен на македонското глумиште, во патот до успехот. Која Јоана Поповска, некогаш сте се замислувале? Една е Јоана Поповска, меѓутоа се обидувам да допрам натрешно, дали некогаш сте се замислувале која е ова Јоана Поповска покрај толку многу улоги одиграни, велите се, која ми се прилагодуваше на возраста, не знам колку улогите ви се прилагодуваа на карактерот, вака секако го зборуваме очи во очи, мислам дека и улогите така ви ги бираа согласно карактерот. Вака сум ве доживувал како дете, смирена. Да, да, точно мислам. Но пополна со емоции. И со енергија. И со енергија во исто време. Одмерена, но секој збор доволно силен. Да, да. Колку една е Јоана Поповска? И на даските што живо значат и вака? Една. Ага. Иако ги изглумив најголемите, заправо ги одиграв, не ги изглумив, ами ги доживеав. Една Свадбата на Мара, Мара по Свадбата на Мара, или една велика која никој не се осмели и не ја одигра во Македонија. Покрај сите други, за кои што може да замислите, од 330 ги имам, 330 улоги. Да, од кои можам да издвам многу, многу. Ке се навратиме на некоја, ке кажеме, се разбира. Но ете тие две, и да не речам Бернарда Алба, или не знам, или Дездемона ја играв, Офелија ја играв. Зато реков со своите години, може би сега, ако сум сега не на ова возраст се разбира, но кога би ја играла Офелија во една нова постановка на со своите години, сигурно дека може би ќе барам нешто друго. Ќе понудам некоја друга варијанта од оние што ќе ми ги понуди режисерот и така натаму. Времењата се веќе одат напред и така натаму. Јас школата ја усовршувам и уште учам. Сигурно од една друга позиција би ги правила. Но за тогаш, за тоа време, тие беа, не знам, единствени. Ако се навратам на една велика, па јас ја доживеав, јас може би илјада примери од мојата свекрва, почнувајќи од мојата баба, како сум ги гледала, како ги доживував и говорот. И се сум се трудела тој диалект на Петре Андреевски, каде изиграв сите негови дела. Се трудев да го донесам, да ја донесам правата велика. Сигурно жива во некое село. И е. Како што мојата баба, која беше една дама, која гледаше во тоа време опери, која читаше, ја читаше Нана, читаше Достоевски и така надаму. Сега не знам дали дека ми спорувате, но ме замисливте, ме вративте на вистина велика ја доживувам. Да. Баш како вас, оно, улогавата. Да. Мислам дека многу ја сакав, едноставно се поистоветив со неа, иако со сите го правев тоа, но во неа најдов нешто, она што навистина македонската жена, заправо мајката, така. Не само македонската, секоја мајка за време на војните и било каде, така ќе доживее и војната, и трагедијата која пет деца ги закопува сама, без никој, за да може да остане достоинствено до својот сопруг, кој што веќе неа ни препознава во тој свој алкохол, во кој сака да ги убие сите нешта кои му се случија за време на војната, таа го раѓа последното дете, кој останува да ја продолжи традицијата. Зато велиме, како што вели Петре заправо, ти го корнеш, а тој пак никнува. Исто како што ние луѓето го правиме тоа. Изеле децата да си играат војници. Оти кога е војна и децата си играат војници. Леле. Запалиле огон и почнале да фрлат куршуми. Почнало да трешти, цело поле да се тресе. Не бере нов фронт отворен. И таму,
Воли вада да го наоѓам. Ангелете моје, ангелов мој златен, со подсечени крилја. Децата се разбегале, ама ангелов мој не добивал. Еден куршум беше го стасал. Ангеле! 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 Му викале децата, стани бре! Стани бре, не преправај се, а тој ни да мрдне, ни да претне. Лежи ничком на земјата, пласнат и удавен во крвта негова млада. Тој лежи, а до него чако, квичи, завива, гребе со ноктите, копа земја. Ангелов мој, ништо не гледа, ништо не слуша. Му отривам главата, набришам устата од крвта што му се подзасирила, му го бакнувам лицето, устата, му давам душата моја. Тој веќе остенат, како да бацувам некој студен камен. Некоја мраморна гробница. А, и јас мрамор се мраморам. Си ја тепам главата, го молам да ми се опули, да ми проговори, а тој молчи. Ни прст му мрднува, ни клепка му клепнува. Лицето му е крпа и уште помасно. Му викам, не ми се одзива, не го слуша кукањето моје. Гледам нагоре, барам помош од Господа, се молам! Таму само некој гавранишка, некој чавки се заносуваат ко намети чат, ко ниски облаци. Леле! Коровот е таков. Колку го корнеш, повеќе расти. Колку мене ме убиваа, колку мислеа дека ќе ме убијат, толку повеќе ме натераа да продолжам својата работа и борба. Она што значи борба на сцената. Тоа го направив. И одејки си од овде, каде не знам колку години, многу, многу години, нема да разговарам за тоа, јас не влегувам таму, многу ретко, иако таму имам свој пријатели кои многу ги сакам, се разбира. Говориме за театрот. Да. Јас го најдов на покана на, заправо на формирањето на мал драмски театар. Благое Стефановски направи нешто кое што навистина ме врати повтор во живот. Го формира мал драмски театар. Малиот битолски драмски театар. Влеговме во НЕТА, во сите тие европски асоциации. Влеговме во копродукции со Албанија, со Бугарија, секаде низ Европа. Така што јас уште работам, со кое можам да се повалам. Така и се сретнавме ние практично. Така се сретнавме. Но во Струмица, вие се враќавте од Бугарија, вие овие службено, ние приватно и така и се сретнавме. Така, Мишко, да. Така. Јас го правам тоа уназад години. Значи, 7-8 години е тој мал драмски театар. Премиерите мои кои ги правев тука со моите омилени режисери, не сме имале простор, па сме работеле во диско, во барови, во кафеани, така ги правевме представите, бидејќи немавме своја сцена и веројатно не заслуживме некој да ни ја даде, да ја користиме. Тоа е таа наша чудесна Македонија. Тоа е чудесно. Морам морам уште ова да прашам за да го заокружам овој дел од разговорот. Споменавте дека сте југоносталгични. Која е таа нишка која што вас се поврзува постојано со Сарајево, затоа што кога и на Google да напишете Јоана Поповска, обавезно излегува освен оние биографски податоци и улогите, и обавезно до него стои Сарајево. Што е тоа што толку е поврзува со Сарајево и за кое што вие патем изборувате? Првиот пат, Мишко, отидов прв пат со авион, од Белград се разбира, бидејќи бев многу млада. До Белград одев со некој мој соученици кој таму студира, али од Белград, да, одев до Сарајево, во посета на мојот супруг, кој беше таму последните месеци од ослужувањето на воениот рок. Прво беше Лјубљана и така. Ми остана во сеќавање, се вратив со авион, за да не одам толку многу пат. Оти бев сама и многу пати е, ба бев многу сама и така решивме да се вратам со авион. Врската со Сарајево е првото моје излегување од театарот, значи од Битола, од Македонија заправо, надвор,
до Ниш, до Белград сме оделе, но во Сараево за прв пат отидовме на малите експериментални сцени. Беше во председател на жирито мојата омилена актерка и обожавателка Мира Ступица. Та на некаде во со Свадбата на Мара. Та направи таму таков бум, што мислам ги дигна на нога сите. Прва таа стана на паузата. Трчаше избезумено, викаше: "Ве молам, ве молам, па каде сте виделе вакво нешто? Па кое е тоа дете?" Се разбира за неа, бев дете. И влезе во мојата гримиорна, почна да ми кажува, да ме гушка, да вели: "Вие ме подсетивте на моите", да ме прегрнува, да вика: "Вие ме вративте во оние години кога јас почнав. Што е ова што го правите? Зар може во една далечна Битола?" Таа не беше била никогаш во Битола. Таму некаде да постои такво нешто. Со тие зборови така на паузата, но после представата, ние добивме 5 лобор венци и се што требаше. Ме следеа може би повеќе од 15 новинари, театролози, во кои што на некој така ми остана уште ми се пријатели. Тука беше Далибор Форетич, некои се и Селенич, некои се покојни. Еден Бора Драшковиќ, кој е професор, познат режисер и професор во Нови Сад. Феликс Пашич и ред други, Гоер, со кој што уште другаруваме. Ево, годинава беше во на покана на фестивалот во Струмица да биде во жири, но контактите не се постојани, се разбира. Таа цела плејада на тие театролози, каде беше еден од водачите, еден од најголемите критичари на критиката, правата критика зборува, бидејќи кај нас не можеме да говориме за критика. Апсолутно, можеме да разговараме за тоа дека ги има кои пишат нешто за представата. Но дека е така, се разбира. Кои не следеле цел живот, не следеле од моите почетоци, но на вистина ние сега немаме критика, не можеме да се ославиме на тоа. Оти ние од таа критика и учевме, нали, како некој од нив, како еден финци или, не знам, ти напише нешто, ти внимаваш да не го повториш или да направиш нешто друго. Но таму ги добивме сите награди. Јас бев првата жена со Ловор Венец од Сараево и ми беше многу мило, се разбира. Таму и Ацо Стефановски добивме за представа, добивме за режија и така натаму. И таа плејада од тие театролози тргна со нас. Разбира, Мира Ступица го продолжи тоа со мене, си отиде со авион, ме однесе дома во тоа време. И после 14 дена или 15 беше Стерино позорје. Селекторот се однесе на Стерино позорје, сметаше дека иако е таа камерна представа заправо, дека тоа е настан сепак, ја однесе таму. Може би беше грешка на во амбиентот каде бевме, но тоа си го одбра Любиша Георгиевски како режисер на таа представа. Беше во парк, хотелот парк, каде ја користевме салата, бидејќи свадба се прави со покани и така натаму, настан, навистина. Тоа беше омилената улога. И до мене беше Илко Стефановски, кој беше еден од најеруптивните, најубавите мои колеги, најталентираните, кои, со кои изиграв плејада на улоги. Да не си го заборавам, се разбира. Таму стигнавме, најголемата радост за таа юносталгија, што викате, господ Тито, другарот Тито, спиеше две соби понатака од мене. Јас тоа покасно го разбрав, бидејќи немаше никакво обезбедување, немаше ништо. Еден човек шеташе и така. После кога ми каже, беше, не знаев што треба да направам од радост. Колку бев среќна, можете да замислите. Првата представа се отвори, беше Киклоп со Раде Шербеджија. И во една хала огромна,
прекрасна представа и потоа ние во салата. На крајот, значи, ја станав прва жена со стерината награда. Ја добив едногласно, се радуваше повеќе, да речеме, Дарелја Башич, кој што ме дигаше во раце и каже: «Браво, браво, браво!» То смо очекивали. Блезе Финци, господинот Финци, како театролог, како еден од водачите на критиката тогаше, од кој беше страф и трепет заправо. И ми честита, тука беа Бора Драшковиќ, сите оние кои беа во Сарај. Беше голема радост. Ни направија горе, Тито ни направи прием. Се видовте со Тито? Се видовме, да, да. И јас бев многу срекна. Може да замислиш, како да не бидеш срекен? Некој кој ти е идол во животот. И навистина јас го поминав тоа убаво време во тие југословенски простори. Потоа, мојот омилен преседател беше Киро Глигоров, кој беше во тоа време во Белград и како преседник на влада, така, тој ми направи прием, па на скалата ме чекаше, побрзо да се качам, да дојдам, оти сите ме очекуваат да ви честитаме, Јоана. Оти многу се радувам, бидејќи ти си моје дете и така со тие зборови. До пред неговата смрт, јас одев месечно еднаш кај него на покана од неговиот секретар, ке се јавеше, денес е слободен, може малку да си поразговарате. Знаеше се, пратеше се, но сакаше едноставно по 2 сата да одвои за мене, да разговара со мене и така. Се радуваше секој во Македонија, кога се вратив со тие награди, се радува од преседатели, од секаде, од сите сфери. И така во истата година ми се случи да ја добијам и октомвриската награда како една круна на она што го направив и да се заокружи со таа, се разбира, државна награда. Добро бре, синко. Биваше ли парите за попот во сладкарница да ги потрошиш, а? Подобро во сладкарница одошто во кафеан. Ама тие пари беа за помен. Па за помени ги потрошивме, за душа јадевме. Еј, Ветер сте од Магариња. Ветер. Туку Господ да ве чува од тие стераџамии. Јас не верувам во Бога. Немој не греши душа, синко. Ти прво прочитај умување здравок разума од Васа Пелагиќ, па после ќе разговараме. Што пишува там? Веровал би сваку Бога, кад би могло бит, да прочита верување па да буде сит. Е, ти денеска, ако не си сит, јазик нека ти е. Јас зборувам воопшто. Кој ти ги дава тебе тие книги да ги читаш? Како кој? Па сите тоа го читава денес? Зошто? Ти подсебериси опашката, дете. Зошто? Затоа што е така подобро. И затоа што ништо не разбираш. Зато. Да не зборуваме во овие крајности, кога мојата колешка излегува на бојкот, не знам каков и не знам заради што, а сте му дали некоја функција да врши, а не можеле да го прават на сцената тоа што требало да го прават. Не станаја ништо во својот живот, не направија кариера, направија на политичка кариера и да излезете да повикате на ножеви. Да, тоа е таа ноките на дългите ножи. Да, дали е тоа? Потоа да кажете дека е тоа цитат од песните на Анте Поповски. Тоа е веќе вредење на интелигенцијата. Мене тоа ме повредува, затоа што тој беше мој човек и јас, ама не си дозволив да му дадам пак значение толку големо, за да можам да и се јавам и да и кажам дека тоа не се песните на Анте Поповски.
Овде завршуваме, но само со првиот дел од приказната на Јоана Поповска. Ве поканувам за 7 дена на истата фреквенција, телевизија 24, да го проследите и вториот дел, продолжението од патот до успехот со доајенот на македонското глумиште Јоана Поповска. Во вториот дел зборуваме за изместениот систем на вредности, секако за незините театарски, но и филмски улоги. Ви благодарам што бевте со нас.